Драги ученици, добре дојдовте во Е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиу, предавам македонски јазик во Основно училиште „Истикбал“ Тетово. Ова видео настава е наменето за ученици од седмо оделение. Цели за овој час се ученикот да ја согледа поделбата на придавките, да ги открива придавките и да го определува видот, да знае да ги употребува во усно и писмено изразување. Што се придавки или адјективи? Придавки именуваат некаква карактеристика на предметите, суштествата и појавите и најчесто се врзуваат со именките, ознаките за родот, бројот и определеноста, неопределеноста. Придавките ги добиваат од именките. Придавките се делат на четири основни групи: описни, односни, бројни и заменски. Видови придавки. Имаме описни, односни, бројни и заменски. Описни: добар човек, убаво цвеќе. Односни, присвојни: бабино внуче. Материјални: свилена кошула. Бројни: втора шанса, трета награда. Заменски, присвојни: мој, твој, негов, ваш. Количествени: толкав, толкава, онолкав. Квалитативни: таков, онаков, ваков. И прашални: колкав, колкави, каков. Неопределени: некаков, некаква. Општи: секаков, секакви. Описните придавки одговараат на прашањето каков е некој или нешто, со нив се опишуваат предметите и појавите. Само описните можат да се степенуваат и се делат по димензии, по вкус, по боја, по физички и хемиски својства, по карактеристики на личноста. Односните придавки, тука спаѓаат материјалните, потекло и припадност присвојни придавки. Бројните придавки се образуваат од броеви, редни или умножени. Заменските придавки можат да бидат присвојни, количествени, квалитативни, прашални, општи и неопределени. Односни придавки, како во примерите златен часовник, гумен чамец, дрвена лопата, во кои се опишува материјата од која се изработени предметите. Ваквите односни придавки се нарекуваат материјални придавки, но во примерот селската учителка се покажува одредена присвојност на предметот или суштеството и затоа селската и детскиот е придавки, слични на нив се присвојни придавки. Описните придавки се во примерите млазен авион, топол бурек, плиток базен, мал одред. Сите овие придавки даваат опис на одредени својства на предметите или суштествата за кои зборуваме. Бројните придавки се трет степен, прва лига, второ полугодие, двојна дропка и слично. Придавките прв, втор, трет, четврт, пети, шести, седми, осми, девети, 10-ти, 11-ти, 12-ти, 21-ви го одредуваат редот и поставеноста на суштествата и предметите во некој подреден ред и затоа се нарекуваат уште и редни броеви. Во македонскиот стандарден јазик постојат уште заменски придавки и бројни придавки. Заменските придавки се делат на присвојни, мој, твој, количествени, олкав, толкав, онолкав, квалитативни, ваков, таков, онаков, прашални, каков, колкав, општи, секаков, неопределени, некаков и други. Заменски присвојни придавки: мој, моја, мое, мои, твој, твоја, твое, твои, негов, негова, негово, негови, нејзин, нејзина, нејзино, нејзини, наш, наша, наше, наши, ваш, ваша, ваше, ваши, нивен, нивна, нивно, нивни. Пример: нашата професорка е многу убава. Придавки по род и број: по род машки, женски и среден род, а по број еднина и множина. Видови придавки според значењето: описни, односни, заменски, бројни, а односни, материјални, присвојни. Суфикси за образување на придавките: ов, ев, ски, шки, чки, ен, ин, ест, ав, ји, ачки, ечки, лив, телен, кав, ичок, ечок, узлав, ти, ичен. Квалитативните или описните придавки означуваат својство што се открива во предметот како таков без поврзување со некој друг предмет. Прашање: каков е некој или нешто? Димензии, вкус, физички и хемиски својства, карактеристики на личност. На пример, добар, убав, мирен, коњ, горчлив, зелен, мрзелив, умен. Односните релативни придавки означуваат својства што упатуваат на некој друг предмет во смисла на неговото потекло, припадност, намена и слично. Пример, манастирски се однесува, упатува на манастир Коњ. Материјални: волнен, дрвена, стаклена. Присвојни: градска, работнички, татков, ски, чки, шки, ов, ев. Бројните придавки го означуваат односот на предметите по ред или умноженост. На пример, прв, втор, коњ, пети, стоти, двоен, четворен, ти, ичен, орен. Заменските придавки се изведени од заменки и многу наликуваат на нив. И за на крај да запомниме уште еднаш, учениците, придавките се зборови со кои се означуваат карактеристики на предметите, суштествата и појавите. Придавките ги појаснуваат именките. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.